Во период од само неколку дена, кај три лица од Кочани се диагностицирани симптоми на морбили, а по направените медицински испитувања се очекува потврда за заболувањето. Доктор Горан Николов, епидемиолог од Центарот за јавно здравје во Кочани, информираше дека станува збор за хигиеничарка и медицинска сестра, вработени на детското одделение во општата болница со проширена дејност, како и за еден повозрасен малолетник. Сепак, се уште нема потврда дали се работи за морбили, иако здравствената состојба на пациентите укажувала на таква можност. Од испитувањата е согледано дека двете пациентки вработени во болницата биле вакцинирани, поради што се очекува нивно побрзо и полесно стабилизирање. Кај третиот случај симптомите биле исти, но пациентот се уште не е хоспитализиран. Од инфективното одделение на клиничката болница од Штип потврдија дека кај нив е примена пациентка од Кочани со симптоми на морбили, но се чекаат резултатите од направената анализа. Вчера примена е жена на возраст од 39 години на инфективното одделение со симптоми на морбили. Жената е вработена на детско одделение во болницата во Кочани и имала контакт со заболено лице од морбили. Таа е хигиеничарка и диагнозата е поставена за неа. Доколку се потврдат трите случаи, тогаш бројот на заболени од морбили во Кочанско ќе се зголеми на 4. Предходно, заболувањето беше потврдено кај 3,5-годишно дете, кое е префрлено на лекување во инфективната клиника во Скопје. Тоа боледува од церебрална парализа, поради што предходно не примило вакцина против морбили.